Кајак кану клубот Арка Борец е формиран 2008 година од Прилеп, каде што функционира до 2016-та. Потоа кајакарот Љубомир Спасик го превзема и го центрира во градот Велес, со што се прави комплетна реконструкција на самиот клуб, во делот на натпреварувачи, но и во делот на структурите кои што го раководат истиот. Моментално кајак кану клубот Арка Борец брои 25 членови, од кои пет девојки. Изминатиот период учествувавме и на државни првенства во кајак на диви води во Спуст и во кајак на мирни води во Дебар на државното првенство. Во Скопје на државното првенство во кајак на диви води нашиот пласман е прв клуб во државата, во севкупен, во генерален пласман, а додека во пионерска и јуниорска конкуренција сме апсолутни победници. Своите искуства од натпреварите и тренинзите за нашата телевизија ги споделија и најмладите кајакари на Велес. Често имаме тренинзи, до сега се им натпреваруваме на државен првак бев во јуниори во Скопје и во Дебар имав, ама таму не успев ништо. Еден наш тренинг изгледа добро, тренираме често. Јас сум за членот две години, ама една година тренирам скоро па активно. Така, кои се твоите најуспешни натпревари досега? Оваа година на државно првенство во пионери, каде станав државен првак, и на мирна вода, каде станав трет. Убаво е да се дружиме, а имавме и тренинзи скоро па редовно. Освен само кога има натпревари, тогаш кога одат тренерите на странство на натпревар, тогаш нема, ама сами си правиме дома. Па тренирам скоро еден месец и задоволен сум. Како ти се допаѓа, со дружите или со другарчиња? Да, супер. Сум учествував во еден натпревар и освоив второ место. Јас тренирам тука околу два месеци и баш е супер. Мене еден другар ме натера да дојдам, да пробам и после тоа ми беше интересно и останав. Тренерот Спасик ја потенцираше одличната соработка со родителите на членовите на овој кајакарски клуб. До сега сме имале одлична соработка за се она што ни било потребно од нивна страна, нели, у делот на логистика, бидејќи сме биле повеќе пати организатори тука на Велешкото езеро на натпревари во кајак на мирни води, самите родители изразиле, нели, волја за помош, волонтерски секако се разбира, бидејќи овој спорт е спорт во природа, кај што е потребно поголем број на луѓе за организација на еден натпревар од таков тип. Во овој клуб може да се зачленат сите деца од 8 до 15 годишна возраст со цел вклучување во повеќе натпревари.